Еве, почитувани претставници на медиумите, денеска бевме во посета во полициската станица Газибаба. Целта е спроведувањето на обуката за локални избори на полициските службеници. Практично денеска започнува обуката на полициските службеници во начинот на постапувањето за локалните избори. За Република Македонија, посебно за нас од Министерството за внатрешни работи, е многу важно како и на кој начин ќе бидат организирани и спроведени локалните избори. Улогата на Министерството за внатрешни работи е значајна, меѓутоа и одговорноста на секој од полициските службеници е исклучително важна за да имаме фер и демократска атмосфера, за да оставиме простор граѓаните самостојно и слободно да донесат одлука на овие избори, и тоа е еден тест за сите нас во Министерството и воопшто во Владата на Република Македонија. Така да и денеска, еве, заедно со ОПСЕ се организирани ваквите обуки. Тие обуки ќе ги поминат полициските службеници кои што ќе бидат ангажирани на денот на изборите. Главната порака до сите нив е дека треба да се почитува законот и да се забрани секакво учество на полициските службеници во политичка пропаганда за било која од политичките партии. Тоа е порака која што ја упатувам јавно до сите вработени во Министерство за внатрешни работи, бидејќи тие треба да бидат во служба на граѓаните и во служба на Република Македонија, не во служба на политичките партии. Заради тоа што единствено на кој му должат полициските службеници, вработените во државната администрација, тоа се граѓаните на Република Македонија. Оние кои што преку даноците им даваат плата. Од тој аспект сметам дека многу важно за одржување на фер и демократска атмосфера е да имаме партнерски однос и со политичките партии, субјектите, и од тој аспект ги повикувам сите политички субјекти да бидат на висина на сопствената задача и преку размена на програми, на идеи да пристапуваат до граѓаните, а не преку недозволени законски противни дејствија во политичката кампања, бидејќи тие се најважен сегмент за да имаме фер и демократска атмосфера. Воедно и граѓаните на Република Македонија ги повикувам да било каков притисок од било кој претставник на државната власт, од било кој полициски службеник имаат, да тоа го претстават, односно да го пријават во Министерство за внатрешни работи. Одделот за внатрешна контрола постојано во целиот овој период ќе работи интензивно за откривање на ваквите случаи, се со цел да навистина граѓаните на Република Македонија бидат во можност да овој процес на предизборен период го поминат во најдобар можен ред, ги сослушаат сите програми на политичките партии, на кандидатите за изборите и да ја донесат вистинската одлука која што би била во интерес на Република Македонија.